Почнавме со подготовка пред 25 дена. Сѐ уште сме во фаза на уигрување на екипата. Немавме многу време за некои поголеми подготовки, бидејќи екипата малку паузираше, негде околу десетина, 12 дена. Така да имавме малку физички подготовки, меѓутоа тоа ќе го направиме кога ќе дојде некаде полуфиналите или финалите на плејофот. За разлика од минатата година, или оние играчи кои што го завршија шампионатот се сите тука. Успеавме екипата да ја задржиме, бидејќи имаше некои најави дека ќе го напушта тимот, некој ќе најде ангажман. Го вративме Николов, кој што сѐ уште е тука, можеби ќе најде ангажман, па ќе оди некаде на страна. Меѓутоа, костурот на екипата се сите играчи кои што го завршија есенскиот дел. Па добро, како што стои сега табелата, ние заедно со Пробиштип Штип, тука сигурно Крушево и по мене и Илирија. Ако има бодовна разлика некаде од четири-пет поени недостаток Илирија, ми верувам дека со овој дел ќе успее овие бодови да ги надокнади, да ги анулира и ќе дојде сигурно до плејофот. И сега во плејоф, знаете, не се знае, екипите се во второ, трето место се изедначени, така да не се знае дали некој ќе дојде во финалето или во финалето на купот, меѓутоа секој си има свој есап, секој сака да дојде до крајот, секој сака да дојде до самата завршница и да се надева на освојување на некои титули, на шампионски пехари и така.